Добар ден. Иако за вас може би е петочка атмосфера и сте опуштени, јас денеска го живеам класичниот пример на работа под притисок. Имаме многу кратко време за да ви одговорам на сите прашања, но во секој случај тоа не значи дека нема да се видиме може би повторно следниот петок и да продолжиме од каде што ќе застанеме. Аск Јосиф, Инстаграм корисничко име таму, најголем дел од интеракцијата ја правиме. Слободно поставувате прашања, ќе ви давам одговори од она што го зборува науката и официјалните институции. Вики Петровска го има првото прашање за денес и вели дали е добро да вежбам со тежини ако имам проширени вени. Вики, ако гледаме, не знам дали веќе ги имаш или може би се плашиш да ги имаш ако некој во твојата фамилија ги има, но во секој случај она што науката вели дека постојат ризик фактори неколку и никогаш реално не е возможно да ги излечиш. Иако нели постојат оперативни зафати, но јас зборувам за нели преку животниот стил. Кога се работи за вежбањето и општо животниот стил, секогаш, без разлика дали може би се соочуваш со некаква ситуација здравствена, дали не се соочуваш, секогаш добар животен стил е од бенефит. Не треба да чекаме да ни се случи нешто или да се уплашиме. И кога зборуваме за проширени вени, науката не вели дека може би вежбањето е најдобрата опција, иако не вели ниту дека ќе наштети. Значи, физичка активност е секогаш добро дојдена. Во умерени граници се разбира, но кога се работи за попуштени вени, вежбањето е на број 1, ова и вежбањето, пешачењето е на број 1, на број 2 е йога, потоа е пливање и возење точак. Па се останато. Така да нема да ти наштети физичката активност со тежини, но доколку веќе треба да бираш што е подобро, еве ти ги опциите и се разбира. Седење долго време е и покачена телесна тежина се двата најголеми ризик фактори што придонесуваат за попуштени вени. Следното прашање е од Кристина и вели како да се симнат последните 4-5 килограми баш околу стомахот со оглед дека не можам да вежбам поради здравствени причини. Кристина, не постои таргетирано симнување на килограми. Телото никогаш нема да рече окей, затоа што ги правиш овие вежби или оваа исхрана, ќе таргетирам на бутини или на стомак. Не, телото знае за целокупен процент на масти наслаги и не можеш да конкретна точка од телото да топиш, но секогаш овие може би последни фрустрираат. И прва работа, не би ти препорачал да се фрустрираш и да брзаш, затоа што најголем дел од овие стратегии се затоа што луѓето бараат, нели, може би сакаат да задоволат некоја туѓа слика за нив и сакаат, нели, да изгледаат најдобро што можат, но доколку си оневозможена да вежбаш и доколку може би имаш некоја моментална ситуација со твоето здравје, тогаш почека да се реши, не брзај. Во меѓувреме секако има и добар животен стил, но ако еве прашуваш кој може би се тие шорткати и кратки нели патишта до таа цел и до намалување на тие 4-5 килограми, она што е официјално потврдено наука е дека секогаш високоинтензивните тренинзи кои што ти не можеш да ги правиш, друго е да што помалку провокации на инсулин да се случуваат. Тоа значи многу добри и сложени јаглехидрати да избираш, процесирана храна воопшто да немаш, да имаш максимум 3 оброци во денот, затоа што на тој начин нема да провоцираш инсулин, изобилство од зеленчук, затоа што па таму се крие калиум и калиумот помага во овие ситуации. Значи, ова не е рецепт како да ги тргнеш тие 4-5 килограми, но може да ти помогне и се разбира, долгорочен добар животен стил е секогаш добитната комбинација.